Промовирани беа 10 публикации на англиски јазик кои се издадени на македонски. Промовирани беа и 250 различни сувенири со приказни од македонското културно-историско наследство, нови мотиви од македонското етно село и македонските градови, приказни на македонските војводи, чаши со различни апликации, чадори, сложувалки, магнети, карти и други предмети кои може да се купат во 10-те мали монтажни објекти, суверинарници, наменски поставени на сите фреквентни и атрактивни локации на територијата на цела држава, на граничните премини и во популярните туристички центри. Денешната промоција на овие публикации несомнено повторно ги потврдува нашите заложби за промоција и афирмација на богатото културно наследство кое го поседуваме како држава и кое представува еден од врвните приоритети на владата на Република Македонија, Министерството за култура, Управата за заштита на културното наследство и нашите надлежни национални институции. Дозволите ми во оваа прилика да забележам дека во изминатиот период, имајќи предвид дека токму наследството е еден од главните атрибути за препознатливост на Република Македонија во светот, реализиравме огромен број на проекти од оваа област. Како никогаш досега, спроведовме низа на археолошки истражувања на територијата на целата наша држава, кои резултираа со преку 800.000 пронајдени артефакти, кои се аргумент за нашето траење во историски контекст. Со големо задоволство ќе истакнам дека успеавме да реставрираме и да ревитализираме исклучително вредни примероци од нашето непроценливо недвижно наследство и унапредивме музејската дејност и преку софистицирани технички методи и интерактивна презентација го доближивме до секој посетител највредното од фундусот на културното богатство на нашата држава. Канческа Милеска посочи дека раскошната оставнина на Македонија беше презентирана и пред меѓународната јавност во Утрехт, Холандија, музеите Марије Монт во Белгија, Виторијано во Италија, во Ватиканските музеи, во Келтско-римскиот музеј во Манхин, Германија. Едицијата на најзначајните вредности од областта на културното и природното наследство на Република Македонија рече предвидува печатење на 130 научно популярни публикации кои ги прикажуваат незначајните археолошки локалитети, сакрални објекти и природни богатства на македонската почва, а треба да биде завршена до крајот на 2018 година. Овие публикации несомнено ја представуваат Македонија како една уникатна културна дестинација со древни неолитски населби, со богати развиени антички градови, со репрезентативни ранохристијански базилики и средновековни цркви и манастири, со впечатливи османлиско-турски џамии и турбиња и со единствен и уникатен печат на природата која оформила прекрасни езера, долини, пештери и природни форми кои понекогаш наликуваат дури и на човечки, напомена Канческа Милеска. На промоцијата присуствуваа представници на науката и културни работници, како и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.